Како до подобрена родова еднаквост во локалната заедница? Што е родова еднаквост, а што родова рамноправност? Родовата еднаквост значи дека различните потреби на мажите и жените се почитувани, вреднувани и подеднакво потпомогнати. Тоа значи дека нивните права, одговорности и можности нема да зависат од тоа дали тие се родени како машки или женски. Родовата рамноправност значи праведност при постапувањето со мажите и со жените во согласност со нивните лични потреби, праведност особено во врска со правата, придобивките, обврските и можностите. А што значи пристапувањето кон ЕУ и како родовата еднаквост е поврзана со овие процеси? Родовата еднаквост е основна вредност на Европската Унија и претставува неопходен предуслов за еднаквост, социјална правда, одржлив раст и развој на општествата. Како таква, оваа вредност мора да биде интегрирана во процесот на пристапување кон Европската Унија на државите од Западен Балкан. Во процесот на подготовка за имплементација на законите и стандардите на ЕУ, земјите мора да земат предвид дека жените се половина од населението и тоа мора да го рефлектираат во сите напори за обезбедување на еднаква застапеност. Ова е причината зошто родовата еднаквост мора да биде една од првите работи што паѓаат на ум кога зборуваме за процесите на пристапување кон Европската Унија и во подготовката на успешни државни политики. Како се регулираат прашањата за родовата еднаквост во нашата земја? Во Република Северна Македонија прашањата за родовата еднаквост се регулираат со Устав, со Законот за еднакви можности на жените и мажите и со вклучување на родовата перспектива во стратешките документи и политики. Основен стратешки документ на Република Северна Македонија кога говориме за родовата еднаквост е Стратегијата за родова еднаквост 2022-2027 година, со кој се воспоставува сеопфатна рамка со активности за унапредување на родовата еднаквост и унапредување на статусот на жените. Колку што е важна родовата еднаквост и нејзиното практикување на национално ниво, исто толку е важно специфичните потреби на мажите и жените да бидат подеднакво застапени и во општините. Општините се важен фактор во процесот на обезбедување на еднаков пристап до можности и услуги за жените и мажите во општините. Општините најдобро ги познаваат потребите на заедницата, но и најдобро се позиционирани да одговорат на родовите нееднаквости. Тие се главниот канал за испорака на услуги до граѓаните и играат клучна улога во социоекономскиот развој на општеството. Што е индекс на родова еднаквост на општините во Република Северна Македонија? Индексот на родова еднаквост на општините е показател за статусот на жените и мажите, достапноста на јавните услуги за остварување на родова еднаквост и промовирање на локални родово одговорни политики. Како до родово одговорна општина? Родово инклузивна партиципативна политика. Ова значи дека општината треба да осигура дека жените и мажите се вклучени во сите фази на креирање на политиките, од формулирање до имплементација и евалуација на истите, и дека тие политики за локален развој експлицитно вклучуваат родова еднаквост во своите цели. Финансирање за родова еднаквост. Ефикасната имплементација на родовите политики повлекува и финансиски ресурси со цел да се покријат трошоците за самите интервенции. Партиципативни иницијативи кои се родово сензитивни, како што се родово одговорно буџетирање, се важни иницијативи за утврдување на приоритетите во буџетот на општината. Прибирање, процесирање и анализа на родово разделени податоци. Креирањето на секоја политика почнува со анализа на податоци за идентификување на приоритети. Доколку прибраните статистички податоци не се разделени по пол, не е возможно да се идентификуваат специфичните потреби на жените и девојките и да се развијат ефикасни политики кои ќе ги адресираат овие потреби. Планирање на родови активности на локално ниво. Националните политики претставуваат важна водилка за социоекономски раст и развој на национално ниво. Но, тие не можат да ги вклучат специфичните родови состојби во различни општини. Затоа се потребни и специфични локални родови интервенции. Заштита на женските права на локално ниво. Сите напори за родово одговорно владеење ќе бидат неуспешни доколку женските права не се почитувани, заштитени и исполнети во заедницата. Општина која е родово одговорна значи дека ги поставува структурите и политиките на начин кој што овозможува рамноправност на жителите во економскиот, социјалниот и политичкиот живот. Проектот „Со европско знаење за подобрена родова еднаквост во локалната заедница“, имплементиран од Рурална коалиција, е поддржан од Реактор Истражување во акција и нивните партнери преку акцијата „Унапредување на родовата еднаквост во процесот на пристапување во ЕУ“. Акцијата е финансирана од Европската унија и кофинансирана од Шведска. Ова видео е изработено со финансиска поддршка на Европската унија, кофинансирано од Шведска. Содржината е единствена одговорност на Рурална коалиција и не ги одразува ставовите на Европската унија или Шведска.